Во овој објект во селото Љубанци некогаш имало амбуланта. Надписот за работното време сведочи дека лекарот работел во една смена. Денес овој објект е оставен на завод на времето, а последниот лекар кој работел тука ја префрлил својата ординација во населбата Радишан и сега селаните на Љубанци патуваат до таму на лекар. Ова амбуланта некогаш ги обслужувала селото Љубанци и селото Љуботен. Во неа имало општ лекар, стоматолошка ординација и лабораторија. Денес околу 800 жители на селото Љубанци, доколку имаат потреба од лекар, тоа го прават во населбата Бутел или во Чаир. Љубанци е живо село. Мештаните се сеќаваат дека во минатото во стариот објект на амбулантата своевремено покрај општиот лекар имало и акушерска сестра. На селото имало и објект што се користел како воздушна бања, а денес за лекар се снаоѓа кој како умее. Како одите на лекар денес? Како ете, видиш, како одиме? Нигде никак. У Радишан долидеме. Нема овде. Мака е, има стари луѓе, доста стари луѓе. Добре што имаме автобус на секој час. И тоа помага. Амбуланта е близко до автобуска станица во Радишани. Напрати била многу поводете. Имало и акушерка, и обшти лекар имаше. Сега нема ништо. Брза помош, ова лекар има кај. Дете болници спорна, и таа старата, и новата. Брза помош, тоа е шансата, нема друго. Жителите на селата потребата од лекар може да ја остварат на два начина. Или во амбулантата во селото доколку ја има, или со посета на руралните доктори. Од Министерството за здравство велат дека се соочиле со голем дефицит на кадар заради заминување на медицинскиот персонал од различни причини. Министерството за здравство формираше тим кој ги разгледува можностите за вработување на сите нивоа и за болниците и за здравствените домови, како и за функционирањето на досегашните модели на рурален доктор и рурални амбуланти. Здружението на приватни лекари на Македонија вели дека на државата и не достига стратегија за лекарите во руралните средини. Постои листа на амбуланти кои што се комплетно затворени со години веќе, се уште има народ во тие места, но и Источна Македонија, па и одредени други делови од Македонија веќе се празнат. Има огромна бројка на луѓе кои што ќе одат во пензија, така да цели региони ќе остануваат се почесто и почесто без доктори, да има фиксни плати за докторите не само во руралните и низ цела Македонија, за да ги задржиме и овие доктори кои што се сега. Бидејќи бројката алармантно расте на доктори кои што бараат потврда за да можат да одат во странство. Според истражувањето на Health Groupers, проведено пред 2 години, 612 доктори заминале од државата за само 5 години. Екзодосот на белите мантили не ги заобиколува ни лекарите по селата.